Нејзиното име завзема се поголем простор во медиумите. Атрактивната и млада пејачка очигледно е правилниот мајстор за добра атмосфера. Речи си секој ден можеме да ја сретнеме по скопските локали, извршувајќи ја единствената нејзина животна цел. Мотото «Музика, музика и само музика» ја прават Сања Апостоловска една од најпобаруваните фолк музичари кај нас. Судејќи по одличните хитови и прекрасниот дар кој вродил со одличен плод, не се ни сомневавме дека нејзината музичка приказна во родното Куманово започнала баш вака. Ја мислам како што вика мајка ми, уште откако сум се родила сум почнала да пеам, пошто болницата сум ја кревала на нозе. Пеам од многу мали нозе, по хорови, по секакви манифестации школски што се одвивале од мојата рана младост. А моите почетоци беа кај Лила Филиповска, на мојата звезда. Тогаш почнав онака активно да ме запознаваат луѓето и тогаш се створи тоа дека јас понатака ќе станам пејачка. Горда на својата професија, во ниту еден момент нема да се пожали од секојдневното ноќно работно време. Па со оглед на тоа дека ни една работа не е лесна, мојата работа можам да кажам дека е една од најубавите работи. Јас обожавам. Пред се мене пењето ми е хоби и обожавам кога пеам и затоа секогаш сите се задоволни од мојата свирка. Пример, не го правам тоа со сила за да морам да пеам, тука јас пеам затоа што јас сакам да пеам. Пред извесно време ја имаше честа да запее пред една од најголемите музички звезди на Балканот, Северина. Видно горда на музичката желба на себе упатена кон неа, ке каже. Северина беше едно ново искуство за мене. Баш таа вечер ја бев затната у гласот, пошто имав свирки секој ден. А кога влезе Северина во мене, не знам како да влезе некој дјавол. И ме повика господјата и ми ја побара зајди да ја испеам. И ја испеа песната и она стана и ми ракоплескаше и беше премногу задоволна. Статусот на македонската фолк естрада е повеќе од јасен. Поголем круг на нејзини колешки пробаа да се пронајдат на некоја друга музичка сцена, надвор од границите на Македонија. На прашањето, дали може би кај Сани постојат такви амбиции, сигурно одговори. Секако дека ние сите имаме амбиции, ама ја знаеш како викам, на кого му е убаво, во своето место нема да бега надвор, така да не дека немам амбиции да одам надвор, ама сега за сега ми е убаво тука, супер заработувам. А не викам дека понатака не би направила јас чекор напред, за да ме видите и мене подалеку. Од бракот кој го остави зад себе, доби прекрасна ќерка. Вели дека 2016-та и сменила многу работи. Меѓу нив е и моминското презиме. 16-та ми ја обележа мојот веренички прстен, кога ме запроси мојот вереник и по тоа ќе ја памтам 2016 година. И по моите успеси нормално. Земјотресот не беше пречка да Сани повторно добие веренички прстен на десната рака. Значи, јас му кажав и на мојот вереник дека тоа му е ко предупредување, дента, пошто имаше земјотрес, да размисли да тргна на Куманово, но он сепак тргна и да се деси што и да се деси, идам да те земам и така исполна. А дали може би годинава ќе ја видиме во бела? Да, оваа година да. Колку и да има убавина во оваа професија, сепак постои и доза на негативни работи со кои е приморена секојдневно да се соочува. Со негативните критики и коментари знае да се носи, но како се снаоѓа со непристојните понуди кои, како што разбравме, сепак постојат. Пред се, јас работам со најпрекрасните газди во Македонија, што знаат да ме почитуваат, а непристојни понуди нормално дека работам со пиени луѓе во кафана и нормално дека ќе ги има и ги имало. Сеа да не ги откриваме, да не се пронеде некој утре, да имаме проблеми. Ако можеш слободно да кажеш некоја. Нема врска тоа се тие породи. Дали ќе бидеш со мене, нормално. Ке се оможиш ли за мене? Ова ќе ти направам, да ги дам. Акцентот го става на новите музички проекти кои се на пат. Па во моментот работам на неколку проекти што нема да ги откривам сега, пошто ако ги откривам сега нема да ви види интересно понатака да ме барате. Ќе бидете благовремено известени. Работам на 2-3 проекта кои ќе бидат доста интересни. Секогаш гледам да се прилагодам на помладата публика. Кој не е мераклија на убава музика и весела атмосфера? А токму со песна барем за момент се лечи секаква рана. Сања Апостоловска, Сани, е правилниот лекар за тоа.